Изгодени пети па три па. Од каде си? Од Кумана, од господаре на сите благосов, среќа, здравје, мир. И ова година, ако може, титула да дојде во Кумана. Што очекуеш од ова? Па ништо, среќа, береќе, здравје, па се тоа. Тешко ли беше да се скопне, да се врати престот? Тоа треба искус, пета година поред. Искуство и храброст, така? Да. Ке продолжите ли со ова традиција? Ова традиција, да. Благодарам. Со среќа нека вие. Хвала.